како што најавив по рекламите, време е за вестите на Ирис Телевизија. Локалните избори висат, а решението се гледа во нивно пролонгирање или назначување на општински секретари кои ќе ги стават подписите за платите на администрацијата. Сите проекти, донесување на дупови одлуки на советите, распишување на тендери ќе мируваат доколку општините функционираат со секретари. Граначалниците и локалните совети имаат мандати до 23 март, но по овој датум нивните подписи и одлуки нема да важат. За сега излез од ситуацијата се гледа во Собранието на Република Македонија, кое е надлежно да ги пролонгира локалните избори за наесен. Ова е толкувањето на правните експерти за Ирис Телевизија. Ако има пролонгирање на изборите, во тој случај експертите велат дека мандатите на граначалниците и на советите ќе важат до новото распишување на локалните избори. Но доколку Собранието не ги пролонгира изборите, во тој случај од 23 март општинските секретари ќе треба да ставаат подписи на платите на општинските администрации. Дел од општините согласно систематизацијата имаат назначено општински секретари, но еден дел не. Општина Штип со заменувањето на поранешниот секретар во пензија нема назначено ново лице. Оттаму вела дека тоа нема да представува проблем, бидејќи граначалникот може да назначи лице од администрацијата кој ќе биде новиот општински секретар, со што нема да има проблеми во работата на општината. Дел од граначалниците од Источна Македонија забележуваат дека засега ги чекаат новите насоки кои ќе им ги даде ЗЛС. Председателот на Советот на граначалници на Источно-Панскиот регион, Ратко Димитровски, вели дека очекува политичките партии да најдат решение и да се излезе од оваа криза. Сакам да порачам, значи од овде, да се размислува со трезвени глави, да се размислува првенствено за граѓаните, заради тоа што и ние во општините, а и другите институции кои што се во државата, се заради граѓаните и потребно да го чујат гласот на граѓаните. Управниот одбор на ЗЛС вечерва има седница во Скопје, на која што најверојатно ќе се разговара токму и за проблемот со кој ќе се соочат локалните власти по месец март. За сега е известно дека пробиени се сите законски рокови за распишување на локалните избори и нивно одржување во првата половина на месец мај. Алармантен е бројот на деца кои имаат проблеми со говорот. Околу 80% од децата во градинка имаат неправилен говор, додека кај прводелинците овој процент е многу помал и е околу 30%. Проблемот со говорот се должи на постојаното седење пред компјутер, но и намалената конверзација помеѓу децата и родителите. Се поголем е бројот на деца од предшколска возраст кои имаат проблеми со говорот. Последните истражувања направени во Штипската градинка Астибо покажуваат дека дури 80% од децата имаат проблеми со изговарањето. Бројката алармантна посочуваат стручните лица. Што е навистина алармантна и загрижувачка. Нели, овде зборуваме може би за многу мали проблеми, но станува збор за тоа дека развојот на говорот не е во границите на она што значи нели правилно говорно развивање на дечињата. Воспитно-образовниот кадар кој што работи во градинката постојано го следи и се трудиме колку што можеме нели да работиме на правилниот изговор, на правилната артикулација и дискриминација на гласовите. Сепак помал е процентот на првооделенци кои стартот на училиштето го почнуваат со проблеми во говорот. Добар дел од нив успеваат да го исчистат уште во градинка, додека другиот дел работат со логопед во училиштата. Најголем проблем е изговарањето на буквите Р, С, Ч, Ш, Ѓ и Л. Најчести и најзастапени говорни проблеми кај нас се обично ротацизам, ламдацизам, сигматизам. Имаме неколку дечиња пелтечење. Тие се нај по-конкретно да ни ги објаснат. Значи ротацизмот е обично неправилен изговор на гласот Р. Проблемот со говорот се должи на постојаното седење пред компјутер, но и намалената конверзација помеѓу децата и родителите. Употребата на детската литература, на различни списанија, детски книги, сликовници, за жал, многу малку е во употреба во денешно време. Сите нели ние гледаме децата да не бидат добри, смирени, може би и самите родители правиме грешка со тоа што сакајки
да ги задоволиме нашите дечиња со оно што значи нели нивна потреба, што можеби ние си ја замислуваме како нивна потреба, дека телефонот е нивна потреба, во всушност не е. Многу малку време се посветува на читањето, на разгледувањето. Еден наш совет е купувате сликоници, купувате детска литература. Доколку редовно не се посетува третман кај логопед, детето ќе има за цел живот говорната мана. 8-годишно дете удрено од возач во Облешево, 78-годишен кочанец, паднал од велосипедот и се здобил со скршеници. За 24 часа во СВР Штип регистрирани се 3 сообраќајни несреќи. 8-годишно дете се здобило со повреди откако возач на Opel Astra 50-годишен откочани со возилото удрил во него. Сообраќајната несреќа се случила на патот кај Облешево на магистралниот Штип Кочани во близина на училиштето Климент Охридски, информираат полицијата. По укажаната лекарска помош детето е пуштено дома. Синоќа околу 17 часот на локалниот пат Чишиново со Соколарци, 78-годишен старец паднал од велосипедот што го управувал и се здобил со тешки телесни повреди. Лекарите кај него констатирале скршеници по телото, поради што истиот бил задржан на лекување во Кочанската болница. Пешаците и велосипедистите се загрозена категорија на учесници во сообраќајот. Потребна е поголема едукација на терен, велат од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата. Во наредниот период со поддршка на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата ќе реализираме голем број на сообраќајни едукативни проекти насочени кон сите групи учесници во сообраќајот со посебен акцент на оние најранливите категории учесници во сообраќајот како што се децата, пешаците и така натаму. Третата сообраќајна несреќа случена вчера на подрачјето на Штипскиот сектор е во Пробиштипско. Возач на Volkswagen Vento, околу 22 часот и 45 минути на местото викано Плочи, во атарот на селото Неокази, изгубил контрола над волонот и излетел од патот пошто удрил во заштитна ограда. За среќа, тој и тројцата сопатници во возилото поминале со полесни повреди. Според анализите на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, најчести причини за сообраќајните несреќи со последици се брзото возење и алкохолот. Очните амбуланти преполни, пациентите најмногу се жалат на конјуктивит кој се шири со ветерот. Лекарите апелираат за должително носење на очила за сонце. Пролетното сонце и честиот ветер деновиве ја наполни очната амбуланта на Штипската болница. Постојаното изложување на очите на сонце и чистотијата од издувните гасови како и алергеноста во воздухот од разноразни билки го зголемија бројот на пациенти со конјуктивит. Имаме зголемена бројка на пролетните конјуктивити од една страна и алергиските конјуктивити од друга страна, значи инфективните, посебно вирусните инфекции, се со зголемена бројка и тука имаме модерна терапија која за 2 до 3 дена ги комплетно смирува теговите кај пациентите и не доаѓа до пренесување на другите членови од семејството за да не се шири инфекцијата со прогресија. Ветрот лесно го шири вирусот низ воздухот. За да се заштитат очите како од сончевите зраци, така и од вирусите, потребно е носење на очила за сонце. Честопати се прават грешки при изборот, појаснува доктор Газепов. Негов совет е да се внимава при ознаката УВ индекс 400, да не се купуваат секакви очила и да се внимава стаклата да имаат плавкаста нијанса. Знание се дека УВ индекс 400 не е доволна заштита за нашите очи, затоа новите сега генерации на сончеви стакла од пред 2 години посебно интензивно се прават со УВ индекс 550 заштита, бидејќи се е установено дека тај плавиот ладен сончев спектар од околу 525 нанометри е многу штетен врз нашите делови од окото, посебно врз макулата, врз корнијата. Црвенило на очите, потечени очни капаци, солзи, чешење како и сензитивност на светлина се знаците кои укажуваат дека станува збор за конјуктивитис. Лекарите препорачуваат пациентите сами да не се лекуваат, задолжителен е медицински третман. Во изминатиот период во Штип се асфалтира повеќе улици во сите населби. Општина Штип заедно со јавното предпријатие Стипион 2011 во овој период реализира и активности за бетонирање на помали улички низ градот.
Во изминатиот период, Обштина Штип асфалтираше значителен број на улици низ сите урбани заедници во градот, но преку јавното предпријатие Стипион, локалната самоуправа продолжува и со бетонирање на помали улички низ градот. Деновиве во населбата Баби е бетониран крак од улицата Лески, кој спојува два крака од други две улици. Ова, така да речем, уличка која што 40-ти на години остана небетонирана, неасфалтирана и луѓето по кал требаше да газат да стасат до нивните домови. Инаку должината на самата улица е некаде околу 40-ти на метри и се надевам дека на задоволство од граѓаните ние успешно завршивме оваа работа. Граѓаните задоволни, конечно нема да газат ни скал. Јас сум веќе 32 години тука, улицата е порано ненаправена, можда и 40 години и повеќе. Па беше тешко. Кал го врне, ни кола оде, ни луѓето може да поминат, и прашина. Така како седнеме, сега е добро, убаво, чисто. Освен на Лески, бетон е поставувано и на други улици. Пред известно време беше завршена и исто така спој меѓу улицата Мара Минанева и Кирил Печиновик, некаде должина околу 30 на метри, каде што исто така овие луѓе за требаше да вратат некаде околу 500 метри за да стасат еве до продавница. Сега со поврзувањето на овој крак, тие за многу кратко време можат да стасат до нивната сакана дестинација. На барање на граѓаните, Обштина Штип заедно со јавното предпријатие Стипион ќе продолжи да излегува во пресрет. Целта е да се овозможи граѓаните да не газат кал и да се урбанизираат помали делови од населби. Куќата на спортовите во Македонска Каменица ќе биде пуштана за 15 дена. Сите спортски клубови ќе имаат свои простори, а граѓаните ќе добијат и фитнес сала која ќе биде опремена од страна на рудникот САСА и Обштината. Во завршна фаза е изградбата на куќата на спортовите во Македонска Каменица, во која секој спортски клуб во оваа општина ќе има свои простории за работа. Се очекува за половина месец да биде и пуштена во употреба. Овој проект е на барање на граѓаните на општината и направивме еден убав објект, една убава зграда која што ќе биде наменета за фудбалскиот клуб Каменица САСА, но и за сите спортски друштва кои што еве функционираат во нашата општина и кои што ние како општина ги поддржуваме. На првиот дел ќе бидат пресубликувални и тоалети за потребите на фудбалскиот клуб Каменица САСА. На првиот кат заедно со рудникот САСА ќе опремиме еден фитнес центар кој што може да го користат граѓаните од општината, и на третиот кат ќе имаме простории за сите спортски друштва, како и сала за состаноци доколку има потреби спортските друштва од нашата општина. Куќата на спортовите се наоѓа на градскиот стадион во Македонска Каменица. Објектот е со купна површина од околу 500 метри квадратни. Митевски се надева дека реализацијата на овој проект ќе ги мотивира младите да спортуваат. Се надеваме дека со ова ќе ги мотивираме граѓаните, учениците, сите оние кои што се влюбеници во спортот во нашата општина, повеќе време да поминуваат со спортски активности, да се дружат, а со тоа еве и да ја афирмираме општина Македонска Каменица преку нашите спортски клубови кои што се надпреваруваат во лигите во Република Македонија. Современиот објект, куќата на спортовите, чини 15 милиони денари и еден од капиталните проекти кои општина Македонска Каменица ги реализира од минатата година. При крај чистењето на каналите во Кучанско за овогодинешната сезона, од водостопанство Брегалница вела дека е планирано наводнување на 10.000 хектари по ториз и други култури, но и дека е рано да се процени дали акумулираните количини вода во моментот ќе бидат доволни за исполнување на планот за наводнување. При крај чистењето на каналската мрежа и земјените вади во Кучанско, пред почетокот на наводнителната сезона, преостанува да се оспособат уште неколку канали. За без проблеми, водостопанската подружница Брегалница од Кучани успешно да стартува со новата сезона за наводнување. Во втората половина на април ќе започне сидбата на оризот, а полињата треба да се наполнат со вода. Без застој се чистат веќе последните завршетоци на каналите. Тоа значи дека сме спремни делумно речено за сезонава и го очекуваме новиот тендер да се распише за во текот на сезоната за зафаќање на бентовите, на земените привремени захвати.
Моментално се ноѓат машини некаде во Чишиново, во Чифлик, во Кочанскиот дел, превршуваме значи со тој дел, инаку го завршиме скоро целиот лев канал и околу левиот канал. Таму се распределени вработени наши кои што вршат рачно чистење и бетонирање на паднати кампади, а исто така ќе продолжиме и оваа недела до почетокот на сезоната со бетонирање на деловите кои што се оштетени и на левиот и на десниот канал. Се уште не може да се направи проценка дали до сега акумулираните количини на вода ќе бидат доволни за остварување на планот за наводнување, велат од водостопанската подружница на АД Водостопанство во Кочани. Ова година е слична на 2014-та, со тоа што сме малце подобри за некои си 10 милиони кубика. Значи се очекуваат оние породни дождови да ги фатиме таму некаде март-април, па е да речено и мај, што значи се уште е рано да кажеме каква е ситуацијата. Планот за наводнување на Кочанската подружница на Државното акционерско друштво Водостопанство годинава предвидува од хидросистемот Брегалница да се наводнуваат околу 10.000 хектари под ориз и други земјоделски култури, што е повеќе од лани. Сдруженијето на комунални инспектори на Република Македонија и ова година посебен акцент ќе даде на законските норми поврзани со комуналната сфера. Комуналните инспектори очекуваат дека градовите ќе се ослободат од дивите депонии, а тие ќе имаат што е можно помалку работа на терен. Во втората половина од месец март, Сдруженијето на комунални инспектори на Република Македонија ќе реализира редовен состанок во Виница. Но состанокот ќе се разгледуваат законските работни обврски поврзани со законските норми од комуналните дејности. На состанокот ќе бидат опфатени теми кои се тесно поврзани со делокругот на работата на комуналните инспектори, како и проблемите со кои се среќаваат нашите колеги при секојдневната работа, а верувате тоа не се мал број на проблеми. Како што рековте, работниот состанок ќе се дискутира околу законот за јавничеството, законот за зеленило, законот за гробишни и погребални услуги, законот за управување со отпад и како и законот за инспекцијски надзор. Исто така, комуналните инспектори во Виница ќе ги разгледуваат и можностите за професионална соработка со надлежните институции и министерствата. На работниот состанок ќе се дискутира и околу апликирањето на нашето здружение до соодветните министерства како што се транспортни врски, животна средина, Државен управен инспекторат, ЗЕЛС и други домашни институции како организатори на обуки, но и наши аплицирани кај меѓународни институции како организатори на обуки кои се необходни за правилна примена на прописите кои се во надлежност на комуналните инспектори. Но и споделување на научените искуства од страна на нашите колеги посетители на обуките во земјата на овие во странство. Инаку, Сдруженијето на комунални инспектори на Република Македонија во овој период реализира активности поврзани со расчистувањето на дивите депонии, прибирањето на кучињата скитници, како и обуки за попрофесионално работење на комуналните редари. Тука ги завршуваме вестите на Ирис Телевизија. За повеќе посетете на iris.mk или социјалните мрежи. Пријатно!